И тоа е една природна потреба на луѓето да бидат уникатни, да бидат автентични, да бидат автономни. Значи, планот всушност за Орце Токс е да биде едномесечна дискусија каде што се збори за некои така филозофски, футуристички теми, кои што не се толку секојдневни во поглед на разговорите кои ги правиме ние секојдневно на кафиња или негде ако седнеме и така натаму. Иницијативата беше направена од моја страна, ама сепак тоа беше повеќе како една склопка, да кажам, на повеќе луѓе кои навистина сакаат да зборат и сакаат да слушаат што другите имаат да кажат во поглед на некоја тема која, повторно, не е толку секојдневна колку што ние си мислиме дека е. Оваа тема ја избравме бидејќи се договоривме така со консензус да биде за социјалните медиуми, бидејќи сметаме дека тоа е многу актуелна тема, барем во денешно време, за тоа кои се негативните, кои се позитивните последици и влијанија од социјалните медиуми, и сакавме повеќе да видиме која е всушност иднината на овие социјални медиуми и на кој начин тие подоцна во животот ќе се развијат и во човештвото како ќе не афектираат нас како личности, како општество и како популација воопшто.